На вонредна седница денеска Судскиот совет, откако ја констатира оставката на судиката Татјана Михајлова за вршител на должност во Кривичниот суд Скопје, го назначи Стојан Черибарев, судија во Врховниот суд. Претседателот Караџовски верува дека судијата Рибарев, кој порано бил претседател на Основниот и Апелацискиот суд во Штип, ќе ја врати довербата во јавноста и ќе ги доведе во ред меѓучовечките односи во Скопска единица. Дали ќе се повтори огласот за избор на претседател на Основниот суд, Караџовски не сакаше да коментира и нагласи дека веде претседателот може да го раководи судот една година. Кој ќе може да придонесе моменталната состојба и довербата, особено на јавноста конкретно во тој суд, а и преку него и кон сите судови и судството во Република Македонија, да даде значаен придонес за натамошно подобрување на состојбите. Избор падна и за претседател на Највисокиот суд. Со двотретинско мнозинство и потребниот бадентер е избран судијата Јово Вангеловски, на кој овој ќе му е втор мандат за шеф на Врховниот суд. Јово Вангеловски, ќе прочитаме кратка биографија. Од 83 до 84 година работел како приправник во Окружен стопански суд Скопје. 84 до 86 работел како стручен соработник во Окружен стопански суд. 86 до 2008 бил адвокат. Од 5.8.2008 избран за судија на Врховниот суд на Република Македонија на кривична материја. Од 2008 до 2012 бил претседател на Врховниот суд. Кандидатите за претседател на Врховниот суд се бодувале по три ранг листи. Во конкуренција на староновиот Вангеловски беа екс-претседателката Неделкова, веде претседателката Бајлозова и судијата Беса Адеми. Предлогот за избор на Вангеловски дојде од претседателот на Судскиот совет.